Grigor i Damian. Nikola Vikat Kumani, koji mi zovete kasa dvoma. Lane, zagine sama nova da se ime. Što je to? Lisica. Ima glas i beli zavi. Čuva, kada mi je deda će od babi. Kuće. Imamo isti mama i tato. Автомобилци ми е кревети на карта. Тој е родни на Селика. Брат. Има бројки и дзвоне на рати. На крајот на месецот треба да се плати. Што е тоа? Телефон.